Секој четврток на Радио Слободна Македонија. Радио Бурек со Јанко Илковски. Од 17 до 18 часот. Кај си бе, Джандар, шо преш, добар си? Здраво, живо, ајде. Драги мои пријатели и пријателки, добар ден и добре дојавте. Јанко Илковски, секој четврток ли е, петок ли е, појма немам што е. What the fuck е? Овдека сум 60 минути, ако ги преживеам и овие денесливе 60. Драги мои малобратни и големосестрински слушатели, добре дојдовте во Орвеловата 84-та, каде што вашиот водител со една добра пченка во неговиот анус, која иде до неговиот ларинг, ќе се обиде да води емисија. Бидејќи не знам да бидам избалансиран, да бев избалансиран, сега ќе имав 75 килограми, а не 95, ќе знаев како тоа се прави. Бидејќи немам насока за добра диета како тоа да го правам, ќе се свртам кој да единствените мои продуховени цели кои можам да ги истакнам во вакво општество. А тоа е да живее порнографијата. Значи, ќе збориме за ликот и делото на Тереза Орловски, што нема да биде поразлично од денешнава политичка сцена која ни е понудена како таква. Драги мои пријатели и пријателки, денеска ќе се залагаме за правата на клиторисот. Клиторисот мора да ги има сите права во оваа држава. И јас сесрдно ќе се залагам за правата на сите клиториси. Нив треба да ги милуваме, галиме, љубиме, чуваме и да ги заштитиме со закон. Зошто никој? Отидовме на секакви маргинални групи, клиторисот го заборавивме. Колку е битен тој во вашиот живот? Не ви е битен? Па каде сте вие? Што сте вие? Како правите вие? Дали секој хомосексуалец заслужува по еден клиторис на неговиот задник? Зошто само клиторисите да го чувствуваат врвното перфектно задоволство? Зошто се они запоставени? Каде е Министерството за здравство? Каде е владата? Каде е опозицијата? Каде сме ние граѓаните? Сите со кондоми у боја да се само намачкаме и да се избориме за правата на клиторисите. Ова е денеска најреалното што можам да ви го покажам, да ви го дадам, да ви го пружам, да ви го драшкам за вас, драги мои вибратори и поддржувачи на клиторисите, затоа што тоа е избалансираноста сега. Да зборам за порнографија, нема проблем. Да зборам за ануси и клиториси, нема проблем. Да зборам за сите видови можни перверзии, се е тоа прогресивно и демократски. Но ако искажам било каков motherfucker став за било која работа, која некој си во телето може да ја протумачи за балансирана и неизбалансирана, тешко нас. Видов на интернет пред некој ден дека за ослободување на стресот жените во канцелариите ставале вештачки тестиси направени од мек силикон, кои раката одоздола ја фаќа и ги стиска тестисите и тоа ослободува relief of the negative energy. Каква фантастична работа! Еве се нудам, ако немаме производство и силикон, јас се нудам со моите тестиси, повелете да се ослободите од стресот. Ете, тоа е нашето балансирано. Дали ќе исечам четврт или четврти и осмина, тоа е многу опасна работа. Што правиме со бурекџиите кои тврдат дека е 250 грама, а на кој ќе ја стави на вага испаѓа 255 грама. Тогаш доаѓа светата и телевизиска инквизиција, која почнува soft кашин, затоа што nobody expect the Inquisition, the Holy Inquisition. И да видиме. Мислев дека, ајбе, викам, motherfucker, ќе успеам да издржам овие неколку месеци, како така со ова пропагандистичко, бидејќи ова е пропаганда, не е ова борба против пропагандата, не ова е пропаганда, ова е покажување сега големи пени, ова е сега мандинго размавнат, ние сме телето, вие не смеете да писнете, ние ќе мафтаме со нашите големи фалуси, а вие ќе се плашите. Абе, да им се плашам, не им се плашам, туку проблемот е што, знаеш, ако си знајадам бурек, вика, Јанко, што ти викаш бе сега? Па кажи нешто бе, што те прибра? Не е проблем јас да цекам 4000 евра за мене. Не е проблем, ќе ја шитнам колата, ќе отиде еден зид, една соба, ќе ја продадам, ќе го платам, барем ќе останам муж до крај. Многу заебано е кога имаш едно 30 души за тебе кои се тресат за платата, кога мораш да имаш емпатија спрема другите вработени и ќе си ја ставиш цензурата. И они
знаат дека е така. Никој не е остров сам за себе како Тарковски во Сталкер, нели? Но мораш да работиш, мораш да бидеш соборен, мораш да имаш одговорност према другите. Што ако ја направам беле и заради мене се затвори еден цел медиум и останат луѓето на улица? Што сум направил со тоа? Motherfucking, ама ништо не сум направил. Во еден момент како Джери Спрингер вие сте задоволни. Ја фати за клиторис! И што? Утредента продолжува тоа. Па добро, а треба да кажеме нешто паметно, бидејќи ќе бидете изложени на мозочна, на длабоко мозочна, со сонди, ќе ви брцаат во вашите мозоци, да ве убедат дека тоа што мислите дека е право, не е право, дека тоа што мислите дека е во ред, не е во ред, дека црното е бело и белото е црно. Ете, тоа е целата работа. Затоа ја motherfucking сум овдека, за да не некого бранам или вас да ве опаметам. Затоа што ја не можам да живеам. Не можам да имам нормален сношај при една нормална ејакулација, при една нормална човечка онанија, затоа што имам фрустрација. Затоа што сексуалниот живот ми го нарушивте. Затоа што чувствувам притисок дека не сум слободен човек. Знаете, сите многу добро знаете дека нема добар секс со жена, но ако жената има проблем. А кај сме ние мажите? Имам и ја проблем. Што е проблемот бе тој? Што се буниш? Не сум бе fucking слободен. Што сакаш бе ти од мене? Да мислиш и да не збориш. Тогаш дајте ми еден еге и дајте ми 2 жици и звучникот ставете го близу вашиот анус, а ја ќе пуштам сизмички вибрации. И така ќе комуницираме. Така комуницира и целата опозиција. Сега што да им правам? Они кај ни функционира. Тамо аналните отвори се малце пошироки и се поприемчиви за такви вибрации. Кај од оваа страна јас сум од оние бутнеш игла ќе извадиш 6 метра жица. Знаеш, кој ќе ме праша како еден хомосексуалец која ми се додворуваше, фино момче, навистина, флейтиста, овака, охриѓаници ми вика, Јанко, да доиш кај мене да се галиме. Викам, слушај бе, не можам ја за тие работи. Вика, ама од кај знаеш ако не си пробал? Тоа е опасното. Дали ќе пробаш или нема да пробаш? Не е ни важно. Важно е дека вие ќе бидете убедени, тоа е добро, така треба, примете го, сакајте го, вие тоа го сакајте. Ама не ми убео, ме боли. Не те боли. Motherfucker, не те боли. Тебе ништо не смее да те боли. Не смееш да се буниш. Не, ама нема слобода. Каква fucking слобода? Можеш ли да си купиш кисела вода, лепи кисело млеко? Да, ете ти слобода. Вау. Дечки, пратете му гулак да дишам слободно. Со полни плуќа и да можам да го тинкам слободно да се бајле и да ејакулирам слободно во природата, затоа што во оваа блювотина и вие ова мирно го прифаќате. Get the fuck out of my face. Пуштај музика. Секој четврток на Радио Слободна Македонија. Радио Бурек со Јанко Илковски. Од 17 до 18 часот. Драги мои пријатели и пријателки, повторно во живо од студиото на Радио Слободна Македонија. Јас сум Јанко Илковски и секој четврток од 17 до 18 часот ќе биде мојот Радио Бурек тука присутен. Заврши летната ферија. Во меѓувреме имавме навистина многу возбудливи работи кои не се случува. Ни се појавија пирани во Дојранското езеро. Како не бев лайв да известувам таму, да видиш да му се нацртавме со Трендо и со Викса, со 2 литри вино, како ќе ги залиевме тоа пираните, брат, у сол умацани целите, па кога ќе ги запечевме, па кога после ќе му свртевме и на ракиичка, па едно музиче, да видиш пиранине сами у тавче ќе рипат. Иначе една пирана просечно плива у 3 води. Едната е езерската вода, втората е во маслото и третата е во виното. Ние и четврта ќе туриме раки, ако треба, што ќе се жртвуваме, ама не. Ако треба и ќе ги муземе икра да вадиме, па да правиме плескајци од икра, пошто, нели, познати се дојранчани по тоа. Ете така се обидува и ова лето на 2 пати да го упропастат и онака едва и тънкиот буџет на општина Дојран
da mu je upropastат сезоната туристичка со наводно загадување на водите кое одеднаш волшебно исчезна, а потоа и да се појават пирани. Драги мои, никогаш не било нити подобро. Ме интересира само како се чувствува газдата на хотелот покрај морето, кој е добар материјален снабдител на оној дебил идиот од Мактел, кој многу вулгарно се овако ги поддржува сите овие работи, гнасни и перверзни, како нели знаменосец на опозицијскиот интелектуален новинарски став. Со тоа што го финансира вака дебело, а му е упропастува истата сезона, затоа што луѓето кои стојат за оваа приказка, а приказната е многу интересна. Луѓе мои, постои еден човек кој знаеме до која политичка структура е близок, кој добива огромни средства од некоја си фондација од Њујорк, која, нели, јас сега ви раскажувам приказки, а вие сте доволно интелигентни да споите. Нешто презимето му асоцира со ножица, кој за да ги добие тие средства, тоа е некоја си фондација во која он успел да пенетрира, да мкне пари за некакви си еко проекти на загадени. Значи, прво му требало некоја битна и значајна површина, водена површина, да ја се прогласи за загадена и врз основа на тоа и таков елаборат и извршени и лабораториски наоди да добие грантови со кои ќе наводно се бори против тоа. Човекот успеа тоа да докаже дека сето овие овциве од што се власти во ова не смеат да го кажат гласно, треба јас да им го кажам, затоа што цвикаат, па нека им загадуваат. Но ја барем ќе кажам од прилика што и како се случува. А со пираните мислам дека не е ништо понатаму почудна таа работа. Тука ќе биде најверојатно грант за нарушување на екосистемот и така натаму и така натаму. Така што се во ова е добра една смислена акција. Не е ова заради охрид или преспа, не е, луѓе мои. Некој ќе добие огромни кеш пари. Значи мислам дека еден грант не е под 100.000 евра за загадувањето и 100.000 евра за нарушувањето на еко. Значи зборам некој минимум, бидејќи за загадена вода на површина каде што има туризам и каде што е битно од живот, за животот на населението, дури можат и поголеми грантови за проекти да бидат финансирани кои не се спроведуваат. Нив не име гајле. Он им е доволно што им донесе анамнеза од лекар, загадени сме и сега thank you very much и пријатно. Добро. Она што најдобро се случуваше во Македонија беше музиката. Во Дојран имавме добар фестивал и во Продиджи ни беа и во Охрид имаше неколку добри музички фестивали, имаше одлични работи од областа на културата. Авалон и Password Production едноставно беа изворедни, а како оваа година и минатите години. Но, оваа година ќе се финишира со фантастично. Ако за маецот први го фатија, многу те сакам кога трчкаш. Ако за маецот го фатија со фестивалите, нели, кои беа негдека на почетокот на летото, кулминираше со Продиджи, затоа годината фантастично ќе заврши со Жан-Мишел Жар. Password Production, после Kraftwerk, 10 години скоро после Kraftwerk, ќе ни ги донесе, па и поише, има и поише од Kraftwerk, и поише од 10 години. Кога беа Kraftwerk? 2005, ако не се лажам, така нешто беше. Ќе ни го донесе Жан-Мишел Жар. Ајде да кажете, Жан-Мишел Жар е пионер на електронската музика. Но има нешто повеќе во врска со Жан-Мишел Жар. Викса, види го, машала. Ја овдека низ прозорецот гледам како Викса со две шармантни дами разговара. Едната е русокоса, другата е црнокоса и сега те молам пушти ја шпицата од филмовите на Тереза Орловски да го илустрираме овој момент. Што би рекол Бенито Бенини, би се соблекол гол и да пливам меѓу вас, драга моја публико.
Жан-Мишел Жар ни доаѓа, но Жан-Мишел Жар не е само некое подсетување на минатото. Жан-Мишел Жар последниве неколку години работи на еден фантастичен проект. Мене ми е особено задоволство затоа што тој проект го следам уште во неговиот зародиш, кога го најави и го направи Рајберот со кого се ке соработува. Листингот на артисти. И тоа е навистина импресивно. Издаде 2 последователни албума, Електроника 1 и Електроника 2. Соработка со најраните пионери на електронската музика, почнувајќи од Tangerine Dream, па се до најсовремените представници на електронската музика, Жан-Мишел Жар направи еден спој, омаж на најдоброто од електрониката и какво влијание имало воопшто во музиката, електронската музика до ден денес. Користејќи навистина идеите од Лори Андерсон, од кои се активни гости на овој албум. Ова се 2 албума кои мора да ги имате ако имате грам сенс за музика. Ако немате пари, симнете ги, но ако малку ви вреди музиката, бидете храбри и купете ги на Амазон се $7-8, така што не би требало да биде нешто премногу, затоа што да го имаш овој piece of history е навистина добра работа. Затоа и сакам повторно да илустрирам со музика која е од овие 2 албума и денеска тоа е таа музика која ви ја презентираме и со нетрпение го очекувам настапот и доаѓањето на Жан-Мишел Жар во Скопје на Таксират фестивалот. Секако ја ќе посветам една телевизиска 120 минутна емисија токму и само на Жан-Мишел Жар. Си vous plaît, monsieur режисьор. Секој четврток на Радио Слободна Македонија. Радио Бурек со Јанко Илковски од 17 до 18 часот. Океј, драги мои пријатели и пријателки, продолжуваме со емисијата. На некој начин ова ќе биде во пресек. Сериозно, забавно, сериозно, вака или онака. Така што во овој момент навистина се воведува една тешка цензура во Македонија, да не се збори против една или против друга. Така да ќе збориме за работи кои се помалку или повеќе безобразни, бидејќи ставовите ни се забранети да ги кажуваме. Ете, тоа е желбата на меѓународниот фактор, на опозицијата, која се исполнува да нема никаква критична мисла. Само се мислам да моите критики беа строго насочени исклучиво против една партија, да речеме и така натаму. Не ќе имав никаков проблем. Но, како да ти кажам сега, викни го колегата да дојде, да влезе, за да морам да им се обратам нешто и на колегите, вака, да им дадам малце поука како, знаете, не дека сум ја нешто поискусен во целата работа, туку поуката во смисла како да ги укапираш работите околу себе, а ти ќе дојдеш до некоја размисла како да постапиш во живот. Немам рецепти и никогаш не сум имал, но знаете, мислам дека слободата на говор, ако јас сум глуп, вие бидете попаметни, ако јас сум паметен, вие бидете најпаметни. Така што јас се обидувам само да го искршам мразот и се обидувам да се види површината од водата, па за да може сето тоа многу убаво да се исперцепира. Еве, моите колеги што не се занимаваат, дека потреба имаш од некои стручни аспекти на наблюдување на поле кое што јас не би рекол дека сум стручен, но можам да помогнам, осетив вака вибрационо од надвор. Или сум во погрешна соба, можеме вика во постпродукција. Да не го утнав шалтер. Драги мои, да знаете, ја немам гостин овде, јас сум сам во студио, ова е моето алтер его. Алтер его или кратка мајца, од пупак збориш. Така што, иако ги иштисти в ушите, добро, ова сепак како да збори и пие кафе надвор од мене. Тоа е онаа фрустрација која во моментот се чувствува и која ја разбирам. Бидејќи на мојата посвести реков дека нема да зборам ништо политичко
политички и да ја наведам политички да не би добио по леđа, што би рекол Рамбо Амбадеус, ќе се обидам сам со себе да разговарам, да си се посочам и насочам. Не му ја знаеш таа? Па добро бе, Јанко, зашто не сме се... Политички, да не би добио по леđа. Види, одамна ми текна на еден негов концерт, сигурно ќе ти текне и тебе, веројатно е перформанс, бидејќи сме исто тело, исти духа, мултиперсоналити. Да, пардон, извини. Ово беше од третата дупка, али добро, нема врска, Не, има ова е поздрав од натрешноста до нашите сонародници. Така е. Моабетов ми беше дека човеков викна да дојдат луѓе да читаме весник заедно. И нешто такво му беше. Зема, читаше весник. Ти сигурно знаеш повеќе од саат време. Не знам тоа. Нешто невидено до сега, ќе правиме нешто што никогаш не сме го правеле и на сцена читаше новини. Така што за тоа треба концепт. Концепт е многу битна работа, вака и на дневна основа. Лажат, слушат, напротив, тука не треба концепт, само пусти слободата. Не, овде не концепт, мислев концепт на општо функционирање вака како енергетски припадник на природава. Иначе ти се поминуваш од Драга тука, моја, го оставаш твојот белег, па одиш на некое друго место. Подсвест, ти збориш за слобода. Тебе само ти треба слобода, слободно да збориш без никој да ти насочува што и како. Што и како, а тоа и го плюс, немаш. Има една друга, А и тоа го немаш. Чудна ситуација. А сега сме кога во си убеден дека се знаеш. И јас сум бил на тоа место и има малце, барем во мојот круг, луѓе што се убедени дека знаат малце повише од тоа што треба, ама добро, тоа сега е лично. Кога поминуваат женски, шешкаш уште по улици? Како не? Имаме свирка која поминува. Ќе се сврти. Знаеш како се чувствувам сега? Тази изфенирани се двете. На почеток, среќа што не ми го слушна мојот интро, најверојатно заради тој интро нема да постојат ни радијата, не само ова, него... Ми подкажа, не, воопшто лоша идејата, добре. Вака, ми подкажа доаѓајќи навак. Како е сега поставена демократијата за слободно изразување во Македонија на медиуми? Вака. Се вика куча. Доаѓа еден тип што правил белја и го носат у затвор. Аха, преку приказна сакаш да ми раскажеш, прв добро? пат он доаѓа во затвор и малце нервозен. И го ставаат у ќелија, а таму еден пајлија 2 на 2. Нова атмосфера за Рамковен брат кој му вика: "Што се боиш, уđи, немој да се боиш, све лепо овде." енергетска пеперутка. И овој се стега, се стиска, знаеш, покрај зид и така натаму. И му вика: "Сакаш на кревет да го лежиш?" И овој вика: "Не, нема проблем, сакаш горе, сакаш доле, ти избери си." Па еве доле. Добро, и овој се качил горе. И едно време чутат, дремат, ништо, и овој едно време вика: Време не "Абе, помина." овде многу досадно е," вика колега, вика: "Што правите?" Досадно, многу си управо, досадно. Па што правите кога е досадно? Па си играме. Што си играте? Па си играме куча. И што е тоа куча? Абе, куча, знаеш, мајка, татко, куча. И овој му светнало, овој ме мести, мајка, татко. Ќе дојде петок, И ќе му се треба нешто врти да се од озгоре и му вика: "Еве, што сакаш ти да бидеш? Мајка, татко?" И он вика: "Татко да бидам." Добро. Ај сега таткото да му го испуши на мајката. Значи, сакаш да кажеш, Нема исто ти се бегање, фаќа брат, како што и да каква улога ќе преземеш. Буквално таква е У куќата си. демократската состојба овдека поставена, која ни е наметната од Нема идиоти и до бегање. крај и кретени, и сега ти биди демократичен. И Неверојатно е вака докај вицови успеа ќе кажу. филмот. Неверојатно е докај не успеа, него докаде Се сеќаваш ли на чудно е Минимакс? малце. Како не, Па се точно на сеќаваш ли пладнет што недел. правеше? Где е Тито? Трла, баба, лан. И оп, 3 месеци у затвор. Да, ја тогаш мал бев, мислев дека демек човеков на програмска шема го нема и така натаму ги купував тие финтите. Или на пример руска салата, добро. Кад сам ја отишол у Загреб, устадох ја, усташе сви. Уште 3 месеца. А добре му се финтите, стварно усташе сви. Се враќа после 3 месеци и стварно ги лежеше ѓубрето. Интересира шо Минимакс и вика: "Сви ме питају где сам био." Ја им кажам: "Мучили ме унутрашни органи." Уште 3 месеца. Оно ствари практично си скијал, па добро, си уплакел, биде инспиративно, ма добро го возел филмот. Сега не викам дека морало да му се случува. Викаш дека тоа следниот филм не. Кај нас е толку Знаеш безгранична за Белиот слободата. фантом? Во Белград. Што е со Белиот фантом? Не. 79-та година има самит на неврзаните, или 78 на неврзаните, не ме фаќа кој збор, во Хавана. И Тито иде,
нормално самит, Се 3 види со месеци. другарите, тие му се Знаеш, прва петорка, тие му се Мехру, Насер, ти кидаш, сигурно имале пејджери тоа време, они први имале 100%. Иделе Кидаш, таму идам, девици се гледам. што туткале ова пури на внатрешна бутина, знаеш како се правело традиционално. Да. Овие мора да пипнат дали е влажно, нели, Влажноста дали на фаќа. пурата е присутна. Влажноста на Така е, пурата. така е. И за тоа Димак. време се појавува едно типче со бело Порше. Нашиот викаш? Да, во Белград. Не, во Белград. не, во да, И почнува да го брка полиција. Не можат да го фатат. Цел Белград почнува да се прашува што е работела. цел Белград Веројатно. почнува да го гони, се спрема за пречек на Тито, пошто долго го немаше и Тито пречек. Арно ама овој човек им прави проблем, а ништо не прави овакво, освен само што сообраќајна полиција не може да го фати. Има Тоа цел филм нервира, тоа Белиот нервира, фантом. да, разбирам. Го бркаат, Ова е вистинска случка? Да, Вистинска. вистинска, постои документарен филм, има и дури снимки за човекот со белото Порше. Пази, Порше у тоа време у Белград не било мала работа. Значи како со Не хеликоптер можат да те да го бркаат денес. фатате и во тоа време. Сите, цела полиција е дигната на нозе. Кој бил малиот и на на Гадафи, крај, веројатно, неполнолетен. на крај го екзекутираат затоа што не можат да го фатат, отпусти страв Тито кога ќе дошол да не се случило Белја. Не сезаш. И така завршува приказната? Ова нешто како да канализацијата, мојата простата нешто Затресе слуша или не? Не, го слушаш звукот. Извади слушалките. Така, тоа е Олеснување на безшумната зградата. клима, да, безшумната клима и на некого молесна. Драга Пет моја над нас. подсвест, ете како се решаваат Јанко, демократските. подсвесно- Сега се тие истите сили кои се обидуваат повторно на власт да дојдат во оваа земја. Туку како го помина земјотресот, вака да те прашам. Драга моја подсвест. Да ти кажам што сум сватил од земјотресот, да не се случи, да не се повтори. Сега знам сите комшики како им го знам на комшиките звукот на ланите и тоа што го носиме по дома. Сите истрчавме кој со кучек, со папагал. Не знаев дека имам во комшилук такви интересни фраери и фаци, меѓутоа од друга страна па очекувано е стравот е една од тие основни не знам, стравот е мој партнер што го носиш цело време со тебе, ама гледам ја да бидам тука по активен. Мене ме нервира Иначе, што значи у милисекундата реакцијата која ќе ми залупа срце за толку кратко Ти се време, толку подслошува? голем. Не, ти се подзамутува? Не. Мене ми се деша, а тој сакав да поразговарам како подсвести. Кажувам дека у моментот доека се тресе, као да ти удрил не бог сега некој тепачки не сум извозел, али као кога ќе те удри некој силно по глава, а уствари доека благодарејќи се на враќаш. твојата ситуација посебна, Да. адреналинот кој те пука. Значи треба у милисекунда да дигнеш ти од 60 на 130-40 Да, во таа да. ситуација, а не можеш. А сигурно е тоа, сигурно е тоа, замутување. Замутување. Да, стартот има е луѓе чие срце многу брзо може да стартува и да фати. Така е, не сме Например, сите мене првиот ме фати спиејки по пладне. Првиот са бајлето, ја Чек, тој го не ме преспав втука, ја, тој е 6,58. а тој го главниот Големиот во 3,15. во 3,15 спиев. Леле, браво, Значи, Јанко, ја не се респект, што сеќам кревете, дај да значи го се изрекламирам. исправив. Значи Го на осети? пот спиев, на душек на пот. Се исправив и имав, значи, вака мајцава ми играше. Прво, јас се изнервирав и се изненадив од собствената реакција. Добро, да, ја сетила не се. сум храбар човек, ама до толку подсе... Значи, вика, ама ти се плашиш, ама немаш свест за страв, бе, немаш време за страв, тоа е милисекунда. Пребрзо е. И во тие моменти, само е битно да имаш човек да разговараш. У тој момент дали примети дека луѓето искачаат и сите зборат. Да, добар феномен, вистина зборат сите. Некој вика, некој не вика. $300 главном... саат е во Њујорк да платиш некој да те сослуша. А при состојба на страв ненормална е цената. И А, па затоа да, тоа е луѓето се трансфер на- собираат. на енергија. И Така, одма има така, една така, соборност, има една позитивна енергија, одма комшиите забораиле се и се што и така Не, натаму. ги нема финтите од куќен совет таму од некои погледи чудни овона, се тоа е избришано. Имаш право, логично. Затоа љубов, логично. гушкање, добрина, тоа е лекот и ќе се навикнеме. Мораме да се навикнеме. Скопје ќе го тресат уште земјотрес. Таа е Нема пораката. она си. Значи ќе удираат, а ние се по-кул и по-кул ќе реагираме. Долго време немаше и ова многу нагло ни Не дојде. опушти, точно е, не така. опушти, а Викаш иначе после не е дека поплавата не- што па полошо ќе се случи. Се опуштивме, да, поплава. Така Многу е, ми е жал. Така е. Поздрав за Стајковци и за Ченто.
таму и епицентарот на земјотресите, а таму се случи и поплавата. Таму некоја многу гадна негативна енергија се Ајде бе, ослободи. види го и Смилковско езеро. Еве го истата енергетска фреквенција. Така е. Потполно го разбираш и на енергетско ниво. Така е. Големо зло се акумулираше таму и сето тоа мораше да експлодира. ти Арно, кажам- не чекај жаби дека ќе паднат како големо финале од небо. Види, Морам да ја прекинам модерно, емисијата, види кој како само што небо. само што отвараме нов фолдер. Да. Па тука имаш какви работи тек излегуваат, а интернетот е уствари сега кујнава кај што ги имаш сите апарати, а ти си сакал да готвиш. Разбирам од диригентот на продукција вели. Ајде, следниот четврток имаме состанок јас и ти. Јас ќе дојдам кај тебе. Ајде. Тоа беше се за денеска, драги мои. Лека ноќ и лека ноќ ми се стемни. Ама не, мулти публика имаме на Нов Зеланд, сега се легнуваат. Убаво викаш ти. Убаво викаш ти. Кажи им датум и ова све што е. Јанко Илковски денес е така како 14 требаше. септември. Јас сум Јанко Илковски, ова е радиодифузно друштво Радио Слободна Македонија, 15.9.2016 година. Thank you and fuck you. Еве го и Далибор Зафировски на миксета. Јас само као подсвест. Така, да, ти као подсвест. Thank you very much. Секој четврток на Радио Слободна Македонија. Радио Бурек со Јанко Илковски. Од 17 до 18 часот.